Добар ден, поздрав до сите, моето име е Никола. Во ова видео ќе зборуваме на тема регистрација на фирма во Словачка и кои се предностите за отварање на фирма во оваа земја. Словачка е општо позната како отворена пазарна економија и неодамна стана позната како централноевропски лидер во економскиот развој и рангирана од страна на Светската банка како една од 20-те најпогодни земји за инвестиции во светот. Таа нуди поврзаност со речиси целата територија на Европската Унија во радиус од околу 2000 километри, а исто така претставува и порта кон Балканот, што значи севкупно пристап до околу 440 милиони жители. Таа е политички стабилна земја, членка на Европската Унија со 19% даночна стапка. Над 90% од над 200-те постоечки странски инвеститори во Словачка имаат понатамошни планови за експанзија во Словачка. Географска положба на Словачка. Словачка се граничи со Полска, Украина, Унгарија, Австрија и Чешка. Главниот град Братислава е стратешки лоциран низводно од Виена по течението на реката Дунав, во близина на австриската и унгарската граница. Предности за почеток на бизнис во Словачка. Одлична поврзаност со европскиот пазар, со потенцијал од околу 350 милиони жители, пријателско бизнис окружување за инвеститори, пониски основни трошоци за бизнис во Словачка во споредба со другите земји од Европската Унија, квалификувана работна сила со повисока продуктивност во споредба со Полска, Унгарија и Чешка. Развиена индустрија. Предности за вработени кои што доаѓаат од странство. Можност за добивање на престој и работна дозвола, голем број на работни места во различни индустриски гранки. Доколку ве интересира отварање на фирма во Словачка, контактирајте не на мобилен 077 816 447 или на имејл. Доколку ви се допадна ова видео, кликнете на лајк, исто така направете сабскрајб на овој канал за да бидете известени за наредните интересни видеа кои што ќе бидат објавени. Довидување до следното видео.